Втората работа за која што сакам денеска да зборувам е практично еден голем проект, позитивен, инвестиција за Скопје и Скопјани во делот на организираниот превоз. Изминатиот период сериозно работевме на контакти, разговори и преговори со неколку светски компании кои што произведуваат електрични автобуси. Нови минимум 100 парчиња електрични автобуси кои што отприлика годишно го намалуваат загадувањето за 80.000 тони по парче.